Изработувањето макети на воени воздухоплови е хоби кое во минатото беше многу популарно. За денес во Македонија едва е неколкумина посветено и активно да се занимаваат со него. Изработката на макети во размер и автентичното пресликување на вистинските модели во минијатури е макотрпен процес кој бара пред се познавање на военото воздухопловство, но и умешност и трпеливост тие да се изработат автентично и идентично на оригиналните авиони. Драган Цветик е еден од малкумината посветени макетари на воени воздухоплови кои позади себе има огромен број изработени макети, но и награди од меѓународни надпревари на кои во последниот период се појавува и како судија. По професија е компјутерски инженер, но во последните неколку години, бидејќи е невработен, ова хоби е и негова професија. Покрај изработката на макети за себе, тој изработува макети и за странски колекционери, и на тој начин ја обезбедува својата месечна плата. Луѓе во странство се спремни да платат колку треба за да се изработи една ваква екзактна реплика на одреден тип на борбена техника во размер. И они, за разлика од луѓето кај нас, го ценат тоа. Го ценат тоа што некој е способен да направи таква минијатура. Значи, тоа обично ми се јавуваат луѓе дали по телефон, дали преку интернет, нормално имејли, чуда, ebay. Ке си нарачаат што треба, се договориме околу цена, ја се изработувам и ја праќам. Максимално се вложувам кога работам за муштери, максимално се вложувам кога работам за себе. Јас исто така и се такмичам со макетија, така да и сум макетарски судија на многу странски такмичења, така да не можам да оставам нешто да помине со грешки, пошто мене едноставно не ми дава мир, јас ќе размишлам на тоа после, не знам, со месеци. И нема да ме остави на раат, додека не го средам како што треба. Јас работев до пред 3 години, може не правев 40 макети на година, ама правев 15 до 20. Значи секое слободно време и пара што го имам го користам за ова хоби, пошто пред све ме релаксира. А тоа ми е најбитно во живот. Материјално не ми е битно, битно ми е само јас како се осеќам. Со хоби се бавам уште од 90-та година. Уште од дете у бившата држава се сеќавам дека се работеше на тоа војската и воздухоплоството да се популаризираат на многу друг начин, за разлика од сега. Уште тогаш имаше слетови, аеромитинзи, различни изложби на тема на, например, домашна војска и војна воздухоплоство. На секој кјош имаше каде да се купат макети, материјали. И за разлика од сега, тогаш можевме да се бавиме со ова хоби многу по, како да кажам, многу не беше поедноставно да се бавиме со ова хоби него сега. Уште од тогаш се сеќавам, ја мало дете бев тргав во школа, татко ми купи прва макета која што уопште сум ја добил во живот, тоа е авионот МиГ-27. Заедно ја направивме, искршив пошто бев мало дете и така одлучив да се ме заинтересира ова хоби, одлучив да се бавам и дале. До ден денес. Уште од дете се сеќавам, за разлика од сега, секој втор ден над нашава зграда, мислам, над нашава мало, прелетуваа борбени влазни авиони, сум видал на аеромитнези, сум гледал МиГ-ови 27, Орлови, Јастребови, Галебови, и све од останата техника што беше у тоа време во инвентар на ЈРВ и ПВО. Е, сега, после распад на Југославија, стварите се стишеа малце, ние имаме многу слаба армија, слабо воздухопловство, али љубав према борбена авиација си остана во мој живот, присатна. И ден денеска ме интересира како технички аспект на воена авиација, како тактички аспект на користење, све до изработување на минијатури во одреден размер. Највише ме интересира борбена авиација од период на студена војна. Значи, од двете страни, и Варшавски пакт и НАТО. Зависи се, нормално, у даден момент каде си ја гледам инспирацијата. Меѓутоа, работам и теми ван периодот на студената војна, како што е после распад на Варшавски пакт, кога станува збор за домашни воздухоплоства. По домашни воздухоплоства го сматрам македонското воено воздухоплоство, како и сите останати воени воздухоплоства од државите кои настанаа со распад на Југославија. Значи, хрватско, српско, босанско, словенско.
Е, сега, исто така работа ми екзотични теми, ако може така да ги наречам, на воени въздухоплоството не много познати земи, како, например, афрички банана държави, южноамерички държави, обично ме интересират лево ориентирани диктаторски режими и нивните воени въздухоплоства, како и арабски въздухоплоства, пошто имат изобилие на камуфлажни шеми, нема 20 въздухоплови, имат много интересни ознаки и имат огромно борбено изкуство. Първи се отлучувам што сакам да направам. Тоа обично иде преку листање на разна литература, дали у електронска форма, дали у штампана, меѓутоа претежно и у електронска форма, пошто сега преку интернет може све да се набави. Значи, се одлучува која верзија се гледа, дали постои таа макета уопшто у размер. Токолку постои, се купува и се прави еден план и процес на изработка на макета. Преди се семињаат од интернет, ајде, вака се изразам, вокараунд, фотографи за референтен, као референтна полазна точка за изработка на една макета, откај што ги гледаме сите детали и специфики кои што мора да бидат прикажани во размер на одредена макета. После тоа се почиња со чистење на пластиката, пошто пластиката која се бризга у калапи, има на калапот испрскан одвајач и тоа е некое валјде уље и е мрсно и доколку ако офарбам ја на врз таква основа, бојата може да ми падне покасно. Значи први се чисти со детергент пластиката, па се почнува со изработка на кабината, на склапање на макетата, се работат сите детали у самоградња, значи ги правиме сами од пластика, метал или било која друга, било кој друг материјал кој што ни одговара и го имаме при рука. Се дуваат сите спојови, тоа е едно од најбитни ствари у макетарство, у пластично макетарство, каде што мора да се спојат, да се средат сите спојови кај што се склапа пластиката, а например на правиот авион ги нема. Пошто обично се доаѓаат степеници нерамнини на површината кој што на правиот авион ги нема. Тоа се изработува со шмиргање, се китира, зависи кој како си развил начин на работа и процес, како него му одговара, тоа е индивидуално. Се прережуваат сите панелни линии доколку се изгубени при шмиргање или ги нема воопшто. Се фарба макетата, се остарува. Значи тоа е популарно наречен ведеринг у макетарски жаргон. Значи се прават сите ефекти на една машина, како например сливање од уље, гареж во панелните линии, сенки вештачки и слично, чисто за да биде поверно на оригиналот. На крај се додаваат декалите или ознаките национални и се лакира завршно макетата, се склопува и се става една витрина. Ја работам најчесто до размер 1:72. Тоа ми е размер останат од детство и на запад тој размер се сматра, мислам во нормалниве држави, као the gentleman scale. Денек само прави момци работат у тој размер. У ствари тоа е најтежок размер за работа, бидејќи многу ситни детали се во прашање и најтешко е да се прикаже една макета реално, верна на оригинал во тој размер. Работа ми помали размери од тоа, кој 1:144, 1:300, зависи која станува, збор за свемирски бродови, нешто чисто онако да релаксација. Работа ми 1:48 до оклоп во 1:35. Просечно време за изработка на една макета е од недела дена па нагоре. Зависи, може и до 2-3 години да иде. Тоа зависи што сака авторот или макетарот да каже, ајде да кажам вака, со завршниот резултат. И на кое ниво сака, на кое ниво на деталеност сака да ја доведе макетата. Зависи, има луѓе што прават, нареди по 10 години една макета. Сакам чисти аеродинамички линии и максимум е тоа што го правам да се поклопците на кабината отворени. Али кабините, самите кабини се деталираат до максимум доколку што е изводливо во овој размер. Секој процес на изработка има различно ниво на задоволство, некои дури и предизвикуваат нервоза. Али мене најголем доживја е да кажам и задоволство ми е кога ги фарбам макетите и од кога ќе ги завршам, кога ги гледам готови во витрина. Ја размислувам додека работам, мозокот ми иде буквално на пасање, како што народот кажува, и размислувам само за таа макета и за ништо друго. И за финалниот изглед на истата, дали ќе успеам да ја доведам во ред, мислам како што треба да изгледа или ќе направам некоја грешка и на крај цел труд ќе отиде у вода.
Имам направено преко 350 до 400 макети, значи преко тази бројка више не ги ни памтам. Не ги ни бројам, пошто нема сврха. Изработувам по отприлика 40 макети годишно, се бавам со тоа 20 години, така да може да се направи некоја рачуница. Сега нормално тоа не е константна бројка, некат е поиша, некат многу помалце, зависи од слободно време и од можности. Али, онака, што би можел да се издвоје, авионот МиГ-27, тоа ми е омилен авион, и би го направил, ако треба и 3000 комада, не ми е проблем. Тоа е најголемо задоволство за мене. Тоа е еден од најпроизведувани авиони у било кое време. Има технички и конструкциски решења кои што се своевремено у 50-ти години врхунат на технологија на ваздухопловен дизајн. Изгледот му е робусен, али у исто време и мене тоа ми се свиѓа, па валјда тоа е она главна причина. Исто така авион кој што е највише експортиран у историја на воена авиација и го имаат преку 150 држави у своји ваздушни сили. Исто така изобилува со милион различни камуфлажни шеми и ознаки, така да не може да се погреши тука. Кога се води на едно такмичење, се носат готови направени макети и се оценува како е технички спремена макетата. Дали е склопена како што треба, дали се панелните линии прави, дали е аутентично изработена, дали камуфлажната шема и ознаките се погодени. Тоа е многу голема улога игра, дали е реално представен тој субјект у размер. Едно такмичење изобилува со дружење. Ја највише идам ради тоа, пошто имам многу другари ван држава, кои што ги гледам само еднаш до два пати годишно на странскиве такмичење и највише идам ради тоа. До сега сум учествувал на многу такмичење, не можам ни да ги бројам више. Сум взел бајаги места и награди, исто не ги бројам, пошто нема сврха, мислам. Најболје да се остане скромен, уместо сега да бројам, ја имам, не знам, 550 медали, 250 пати сум учествувал на такмичење, тоа нема никаква улога, пошто ова е ипак индивидуално хоби. Хоби е пред све. Го работам за себе, а не за некој друг што би рекол, например, за тоа како ја работам, колку медали сум взел, дали сум успешен или не. Тоа останува да си оцени време. Леташ во место? Па, кога бев помал, да. Сега сум више 31 година човек и помалце сањам за такви ствари, поише се фокусирам на самата изработка на макетата. Значи, модели сум летал како дете, сум го искусил и тоа, не ми е нешто посебен доживљај, реално да кажам. По-добро ми е кога ги изработувам и кога на крај ќе го видам делото што сум го направил со своји руки и со своје знаење на крај ми ја краси витрината. Тоа ми е непроценлив осеќај и доживљај и задоволство.